Денеска официјално дојдовме да ја отвориме канцеларијата и просторите на Општинскиот фудбалски сојуз, да му посакаме успешна работа понатаму и понатаму Општинскиот фудбалски сојуз на Прилеп да биде еден од најактивните и најуспешни членки на Фудбалската федерација на Република Македонија. Не само отворање, туку и презентиравме нашите проекти, сегашни и идни, како локална самоуправа, во доизградбата на уште шест-седум нови стадиони во Прилеп и околината за голем фудбал, изградба на десетина нови терени со вештачка трева и голем фудбалски терен со вештачка трева за одигрување на фудбалски утакмици. Исто така, реконструкција и изградба на нови спортски сали, дел од нив се во тек, посебно за малиот фудбал и за зимски услови на работа на фудбалските екипи. Меѓутоа, го презентиравме и најголемиот проект, а тоа е реконструкција во иднина на градскиот стадион Гоце Делчев, кој ќе прерасне навистина во еден прекрасен фудбалски храм од 12 до 15 илјади гледачи капацитет, стадион по теркот на англиските фудбалски стадиони. Чест и задоволство големо ни беше како Општински фудбалски сојуз, што на гости ни дојде првиот човек на градот, кој ни овозможи одлични услови во Општинскиот фудбалски сојуз со подарување на овие две-три простори кои ќе ги користиме за понатамошна работа на Општинскиот фудбалски сојуз и на Третата лига Југ, чие седиште е во Општинскиот сојуз на Прилеп. Ние ова и го заслужувавме, бидејќи сме еден од најорганизираните и најголеми општински сојузи во склопот на Фудбалската федерација на Македонија, а благодарение на градоначалникот кој ни ги овозможи овие простори, мислам дека ќе бидеме уште поактивни и уште подобро ќе функционираме.